Заинтересираните земјоделци имаат можност да закупат земјиште до 3 хектари. Во тек е огласот за издавање под закуп земјоделско земјиште до 3 хектари. Огласот, меѓу другото, се однесува и за катастарските општини Струмица, Радовиш, Валандово и Гевгелија, каде што земја има и за тазе фармери, но и за оние кои години наназад имаат посадено земјоделски култури на овие парцели. Земјоделските експерти велат дека најисплатливо е на новите парцели да бидат засадени култури кои лесно се произведуваат, а се барани на пазарот. Требаат нашите луѓе, особено младите земјоделци, да размислуваат да започнат свој бизнис овдека кај нас, во матичнава држава, затоа што често пати на прв поглед, иако се смета дека работата во странство е попримамлива, кога ќе се собери остатокот што ќе се земи чистиот приход, излегува дека сепак тука може и има начин да се дојде до подобра економска исплатливост. Оваа мерка, се враќам на мерката, е доста примамлива и корисна за сите нови земјоделски производители, затоа што велам нови, затоа што веќе тие што имаат веќе насад, имаат бенефиции, тука нема што да се зборува, они ја гледаат својата економска исплатливост и треба да се вклучат и да аплицираат во земање под наем до 3 хектари на површини. При тоа треба да се размислува за садење или одгледување на високо доходомни култури. Значи, високо доходомни култури пред се се оние култури кои што ги има малку или воопшто ги нема во нашава држава или на нашава територија. И исто така се оние култури каде што може да има пласман на одредените производи. Пример, едно време имаше, да кажеме, и ден денеска и заинтересираност за одгледување, да речеме, повеќегодишни култури, како што се лешниците. Според огласот, земјишните парцели може да се користат за подигање на долгогодишни насади, лозја, овоштарници, хмел и оранжерии за период до 30 години. Подигање на долгогодишни насади со лешник за период до 70 години. Подигање маслинарници за период до 50 години. Одгледување на други земјоделски култури и поставување пчелни семејства за период до 15 години. Ливади за период до 15 години. За одгледување на брзо растечки дрвја на земјоделското земјиште кое се наоѓа на надморска висина над 700 метри за период до 30 години. Рибници до 20 години и за спортско-рекреативни активности и рурален туризам до 30 години.